почитувани. СДСМ на локално и на централно ниво продолжува со инвестиции во изградба на нова и реконструкција на постоечката патна инфраструктура. Почна проширувањето и реконструкцијата на булеварот Борис Трајковски, на потегот од крстосницата во Пинтија до мостот на Маркова река кај Драчево. Овој потег, со вкупна должина од 2325 метри, ќе се прошири од две на четири коловозни ленти, стариот асфалт целосно ќе биде заменет со нов. Од двете страни на булеварот ќе има пешачки патеки и велосипедска патека од едната страна на булеварот. Крстосницата пред мостот кај Драчево ќе биде заменета со кружен тек со диаметар од 20 метри. Булеварот Борис Трајковски е една од главните артерии во нашиот град. Со проширувањето и реконструкцијата на оваа делница ќе им се олесни и осовремени животот на педесетина илјади наши граѓани кои гравитираат кон овој булевар. Со ова, град Скопје ја започна летната градежна сезона, во чии рамки во неколку скопски општини ќе се градат или реконструираат 11 градски сообраќајници. Во изминатиот период, град Скопје брзо и ефикасно ги реконструираше најфреквентните сообраќајници низ целиот град. СДСМ и градоначалникот Петре Шилегов го прават најдоброто за Скопје. Со посветена работа, Скопје станува успешна приказна, Скопје станува уредена европска метропола.